Општина Карпош е првата општина која што го ресетира младинскиот совет на ниво на општината, согласно новиот закон за младинско учество и младински политики. Денес имавме една продуктивна средба со претставници на младински организации, младинци претставници на институции и на политички подмладоци, на кои што разговаравме за следните чекори како да се стави во функција овој младински совет. Во изминатиот период се направија повеќе работи за младите на ниво на држава, а и на ниво на општината, и така се обезбедија нови 6000 работни места за младите, со што младинската невработеност се намали за 15%. И сето ова е резултат на проектот кој што се вика Младинска гаранција, за кој што и јас се залагав лично во минатото. Дополнително, околу 2,5 милиони евра на ниво на држава се инвестираа и за она што се вели помагање на младите да започнат сопствен бизнис, но сепак, ако разгледуваме реалната состојба, сепак сѐ уште повеќе треба да се направат активности на полето на подобрување на животот на младите. Тука не треба да застанеме ни ние како општина со младинскиот совет, ниту државата со сите свои мерки кои што ги превзема. Напротив, требаме сите заедно уште поинтензивно да работиме за младите, бидејќи тие се иднината на оваа држава и тие треба да ја гледаат својата сопствена иднина во својата сопствена држава.